Во Македонија денеска се одржува вториот круг од шестите локални избори по независноста на земјата. Граѓаните низ Македонија во рамки на вториот круг од локалните избори избираат градоначалници во 35 општини на 1517 избирачки места, каде право на глас имаат 833.710 граѓани. Во вториот круг учествуваат 70 кандидати за градоначалници. Во сите тетовски општини се гласа во вториот круг. Меѓу двајца кандидати за градоначалник се бира во општините Тетово, Брвеница, Јегуновце, Теарце, Боговиње и Желино. Во општина Тетово, каде право на глас имаат 82.798 гласачи на 117 избирачки места, до 13 часот на гласање излегле 19% од гласачите или 16.250 луѓе. Во сите 117 избирачки места до 13 часот излезноста е 19.8%, што е во однос од првиот круг, значи 1% поголема, значи до 13 часот. До сега поминува во најдобар ред. Немаме забележани некои поголеми неправилности, има некои мали технички грешки, но Општинската изборна комисија во соработка со избирачкиот одбор ги разрешува сите проблеми кои се како технички, на пример лампи, УВ лампи, недостаток на на спрејови, така да тоа е техничкиот дел. До сега се е во ред и се надеваме дека така ќе продолжи. Гласањето во вториот круг од локалните избори се одвива без проблеми во фер и демократска атмосфера и во повеќето избирачки места во останатите тетовски општини, како што ни изјавија представници на избирачките одбори, гласањето е започнато навреме. Во Боговиње до 13 часот гласале 5726 гласачи или 21,3% од вкупниот број граѓани со право на глас. Во Брвеница гласале 19,45% или 2953 гласачи. Во Желино гласале 5227 гласачи или 22,7%, додека во Теарце 17,7%, односно 3897 гласачи. Во Јегуновце се бележи најмала излезност, односно 12% или 1233 граѓани. Јас сум Алберта Алими Исмаили, јас сум председател во избирачко место 2053. До сега све е било уреду. Имало е гласачи, така. Колкава е излезноста? Колку е било? 147 до сега. Дали има пријавено нерегуларности до сега? Не, се е било уреду. Леонора Мусли, заменик председател на ова избирачко место, значи 2016. До сега тоа имаше гласачи 31, од посто, значи 10%. И се отвори гласачкото место 7 часот и до сега немаше проблеми, се уреду. Следно од избирачкото место 27.15. Гласачкото место беше отворено навреме. Гласањето се одбија во најдобар ред. Излезеност има 14%. Марица Поповска од избирачко место 2009, село Лешок, општина Теарце. Ова избирачко место утро е отворено точно на време. Има 399 гласачи, до сега се излезени 52-ца, се надеваме дека во текот на денот ќе излезат уште. Значи, до сега не се пријавени никакви нерегуларности. Во шестата изборна единица право на глас имаат 324.336 гласачи. Од нив во избирачкиот список на општина Теарце запишани се вкупно 22.036 гласачи. Во општина Јегуновце 10.273. 15.207 граѓани ќе го искористат своето право на глас во општина Брвеница, 27.250 во општина Боговиње и 23.064 во општина Желино. Во општина Тетово право на глас имаат 82.798 гласачи. Ова се шести локални избори во Македонија по независноста. Првите се одржаа во 1996-та, а следуваа во 2000-та, 2005-та, 2009-та и 2013-та година.
Граѓаните на Гостивар денес одлучуваат кој ќе седи во градоначалничката фотелја и ќе ја води општината во наредните 4 години. Изборниот ден на гостеварското подрачје до сега тече мирно, без регистрирани инциденти или нарушувања на јавниот ред и мир. Утрово сите избирачки места беа отворени на време и процесот на гласање во вториот изборен круг се одвиваше нормално. Јас сум Светлана Сталески, избирачко место 432. Се отвори гласачкото место на време. Излезноста е 7-8 гласачи до 1 гласачи. Добро, Андреја Жиловски, заменик за да пробна избирачко место 4397. 632, до сега гласаше 74. Дефилит 10%. Значи, избирачкото место 419-1, отворено е на време, на 7 часов. И до сега нема никакви проблеми на гласањето и нарушување на ред. Данијела Цветановска, се наоѓаме на избирачко место 421. До 11, значи час од сега, на ова избирачко место излезени се 81 гласач, точно 585 пријавени на избирачкиот список. Гласањето се одвива во ред, тешкоти до сега немаме, освен слабата излезеност. Значи, се наоѓаме на гласачкото место 390, Општина Гостивар. Моето име е Горица Војновска, заменик председател. До 14 часот и 30 минути имаат гласано 256, што значи 27% од 944 гласачи. До сега гласањето тече во најдобар ред. Немаме проблеми при гласањето. Се надеваме дека во попладневните часови излезеността на гласачите ќе биде поголема. Според податоците од Обштинската изборна комисија, до 13 часот правото на глас го искористиле вкупно 15.459 гласачи, или во проценти 19,42. Оттаму информираа дека кај нив до сега не е поднесена жалба, приговор или пријава за некаков проблем. Значи, до сега проблеми не се гарантирани никаде, ниту технички, ниту друга природа. Гласањето тече во нормални услови и се надевам дека до краја тема така се процеди. Трка за градоначалник денес има и во Општина Врапчиште. Во оваа Општина, според последните податоци за излезноста, правото на глас до 13 часот го искористиле околу 20% од гласачите. Избирачките места се затвораат во 19 часот. Од изборните штабови на кандидатите, првичните резултати се очекуваат 2 до 3 часа подоцна, а од Државната изборна комисија околу полноќ. Семејство од Гостиварски градец во полиција пријавиле случајна злоупотреба на избирачко право. Според пријавата во нивната куќа во градец во саботата пред 9 часот, дошле два члена од Обштинската изборна комисија Врапчиште, со цел изнемоштено лице во тоа семејство да го оствари правото на глас. Двајцата изеле отисоци од прстот во регистарот на гласачи, а едниот од нив заокружил реден број на една политичка партија спротивно на волјата на гласачот. Од страна на снаата на изнемоштеното лице, било побарано од членовите на изборната комисија да и се даде друго ливче на свекрвата со цел самата да си го оствари правото на глас, на што двајцата и кажале дека незиното гласачко листе ќе го направат неважечко. Потоа не и дале друго ливче, односно и го оневозможиле правото на гласа. При тоа гласачкото ливче го ставиле во плик и си заминале, иако од пријавителката им било кажано дека ќе бидат пријавени во полиција, соопшти денес секторот за внатрешни работи Тетово. Пријавителката посочила дека двете лица се од село Градец. За време на целиот настан во дневната соба била и ќерката на пријавителката, која во полиција изјавила дека не видела ништо. Тетовската полиција соопштува дека денес во периодот помеѓу 26 и 27 овој месец засега непознати сторители извршиле тешка кражба на травостаница тешка околу 700 килограми, која била поставена во аторот на гостиварското село Дув, во така наречено Толјанско маало.
Откако ја спуштиле од столбот висок 10 метри, те ја демонтирале трафостаницата собственост на Евана Македонија и оцеле околу 100 килограми бакарни елементи намотки, додека другиот дел го оставиле и незабележани се оддалечили од местото. Противправно стекнувајќи се со имот на корист, која се проценува на 180 000 денари, а причинетата материјална штета дополнително ќе се утврдува. Во билтенот на случувања регистриран во Тетовската полиција се и информациите за неколку сообраќајни незгоди. Вчера вечер, 28 октомври, околу 21 часот на крстосницата на улиците Благоја Тоска и Љубо Божиновски пиш во Тетово, повредена 29 годишна девојка од Берово, откако во неа удрело патничко возило Volkswagen Polo со тетовски регистарски таблици, што го управувал 18 годишен тетовец. Повредената со истото возило пренесена е во Тетовската клиничка болница и по укажаната лекарска помош по незино барање префрлена е на скопските клиники. Според првичните сознани од увидот, причина за несреќата е непропуштање на пешакот. На регионалниот пат Тетово-Јажинце на влезот во ТРЦ вчера околу 13 часот се сутреле БМВ со германски таблици управувано од 50 годишниот СМ од ТРЦ и Ауди со тетовски таблици, што го управувал 39 годишник МС од Джепчиште. Во незгодата возачот и сопатникот од Аудито од Джепчиште добиле тешки телесни повреди, па со медицинско возило се однесени во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош, сопатникот е пуштен дома, а возачот е задржан на натамошно лекување. Првично, причината е неприлагодена брзина, додека вкупната материјална штета се проценува на 100 000 денари. На автопатот Тетово-Гостивар во близина на клучката за Камењане, вчера вечер околу 20 часот и 20 минути патничко моторно возило Audi A6 со скопски таблици, управувано од 24 годишник од Боговиње, удрело и усмртило куче бездомник, кое неконтролирано се движело по коловозот. Од удирање во животното, возачот и неговиот сопатник на 25 години од истото село поминале без повреди, додека причинетата штета на возилото се проценува на 20 000 денари. Добре дојдовте во темата на неделата на Радио Слободна Европа. Овој пат говориме за реформата на трудот, односно за плановите во оваа сфера во европските држави и во Македонија. Новите правила во Франција, односно така наречената реформа на трудот, што ја предложи председателот Емануел Макрон, предизвика бран протести во земјата. Реформите се само дел од целиот комплекс промени кои според експертите би можеле да водат до нови можности, но и до поголема криза. Оваа реформа беше представена како приоритет за време на изборната кампања на Макрон. Новите правила ќе ограничат исплатата за отпуштање од работа, истовремено давајќи им на компаниите поголема слобода да вработуваат и да отпуштаат луѓе. Француската министерка за труд Муриел Пенико вели: Parce qu'effectivement, au-delà même de la transformation juridique, c'est l'état d'esprit des relations sociales, c'est l'état d'esprit du code du travail, c'est l'état d'esprit du marché du travail que nous pensons nécessaire, possible de modifier. Но илјадниците работници кои излегоа на улиците се надеваат дека се доволно силни за да го присилат председателот да ги преиспита новите правила. Жан-Лук Меленшон од крајната левица правилата ги оцени како социјален државен удар. Pour que les ordonnances aient force de loi, il faut qu'elles repassent devant le Parlement. La bataille n'est pas finie. Elle commence. Тој исто така му упати порака на Макрон. On a depuis appris que la démocratie ça ne serait pas la rue. Monsieur le président, il vous reste à consulter l'histoire de France pour apprendre que c'est la rue qui a abattu les rois. C'est la rue qui a abattu les nazis. И покрај демонстрациите, француската влада ги усвои со забелешка дека тие се необходни за поголема конкурентност, со цел да се намали големата стапка на невработеност, која во моментов изнесува 9,15. Но синдикатите страхуваат дека промените ќе ги ослабат заштитите на работничките права, како и нивната улога во политичкиот процес.
Пиер Матио, професор од Институтот за политички науки во Лил, вели: L'emploi que l'on occupe peut très bien disparaître parce que il y a de l'innovation technologique, il y a des changements. Donc c'est pas un problème si un emploi disparaît, mais à la condition que la personne qui perd son travail soit aidée, accompagnée, etc. D'accord ? C'est ça qui est important. Une entreprise puisse licencier quelqu'un plus facilement, mais en même temps la personne licenciée soit aidée et accompagnée, je pense qu'il aura réussi son pari. Промените во трудовото законодавство се први во бројните реформи што ги веди Макрон со цел да заживе економијата и да намали невработеноста. Исто така постојат планови за измени на бенефициите за невработените и на пензискиот систем. Промени кои веројатно ќе предизвикаат многу повеќе немири во Франција. Во Македонија мора да се менуваат застарените правила и навики и на работодавачите и на работниците, велат познавачите. За сега нема некој позначаен технолошки развој и примена на нови технологии кои би ги загрозиле работните места, но во блиска иднина ќе мора да се преиспитаат работничките права. Во Македонија се уште нема нова технологија во производството и услугите и затоа технолошкиот развој засега не ги загрозува работните места во земјава, коментираат експерти, посочувајќи оти ситуацијата ќе биде таква и во следните 5 до 10 години. Тие сепак објаснуваат дека подготовките кон ваквите промени ќе бидат комплексни и ќе зависат од повеќе фактори, но и од насоката во која ќе се развива индустријата во земјава. Тоа е сплет на повеќе економски и бизнис активности. Дали ќе одиме во слободните економски зони со привлекување на странски директни инвестиции кои ќе бидат директно од со иновативни технологии и практики, или тие ќе донесат повторно застарени технологии поради работната сила, дали нашиот начин на пристап до финансии ќе овозможи потикнување на компании кои ќе имаат иновативен пристап, модерен, технолошки напреден пристап за производи, услуги и така натаму, и дали воопшто потребата на македонскиот пазар е основна како водилка на македонскиот бизнис. Додека синдикатите во Европа предупредуваат дека новите промени ќе ослабнат заштитата на работничките права, во Македонија законот за работни односи беше минуван повеќе пати, а лидерите на синдикатите посочуваа на кратење на работничките права. Бошков смета дека работниците во Македонија имаат сигурен статус, заснован на планираните потреби, производство и услуги. Во светот тоа се менува, постојано. Потребите се менуваат, луѓето се навикнати на промени. Ние малце сме по, на некој начин, стабилни, традиционални кон потребите. И од тука излегува дури и потребата за менување на трудовата легислатива. Рековте дека синдикалните, односно работничките права се намалени, меѓутоа и оно што се менува иако споро во Македонија, мислиме дека на некој начин работодавачите имаат потреба да ги менуваат навиките во својот бизнис, меѓутоа и во работничките права. Во однос на тоа колку образованието ги следи потребите на пазарот на трудот, Бошков вели дека Бизнис Конфедерацијата во Македонија е со став дека образованието и потребите на пазарот на труд се движат во различна насока. Тој смета дека е потребна поголема флексибилност во образовните институции, со тоа што дел од практичната настава на учениците и студентите ќе се одвива во компаниите. Тоа беше се во оваа емисија посветена на реформата на трудот во Европа и во Македонија. Нашите содржини можете да ги следите и на социјалните мрежи. До гледање. Денес имавме сончево време со мала до умерена облачност. Во текот на денот малку потопло. Дуваше умерен до засилен западен ветер. Утринските температури се движе од 1 до 7, а дневните од 10 до 17 степени. Утре не очекува сончево време, предпладне со мала до умерена облачност, ќе дува слаб до умерен северен ветер. Утринските температури ќе се движат од 4 до 8, а дневните од 9 до 14 степени.